Евене назад во живо од студиото, последниот термин денеска со колешката Јана Јосифовска, а во овој дел зборуваме за успешните жени. Наша гостинка Елдија Трипуновска, добро дојдовте. Добро ве најдов, поздрав до вашите гледачи. А за почеток би разговорот би сакал да го отворам на овој начин. Во Белград 2018 година сте прогласена за најжена на 21-виот век како генерален менеджер на агенцијата Марили, а утре пак во Скопје сте дел од настанот каде што Марили ќе ги избира најуспешните жени во Македонија за 2018 година. Да. Пред се, што значи да се биде најжена на 21-виот век? Па да интересно се... звучи. Да, да, звучи интересно. Тоа е манифестација која е регионална, се одржуваше во Белград на 30 ноември, нели 2018 година. Во регионот се мисли на бившите ју простори, беа избирани најуспешни жени од различни категории. Меѓутоа не само од бизнисот, тука имаше и од медиуми, имаше и од спорт. Значи, различни типови на успех, значи дека многу сте направиле, дека се издвојувате и според она како го третираат сето тоа самите организатори, значи дека сте дале еден имидж со своето работење во средината во која што живеете и еден импакт кој што нели обстојува си еден долг временски период, не се случајни тие награди. Јас бев единствен представник од Македонија и во делот на маркетингот, значи за проектите на агенција Марили бев наградена, особено за овој проект најуспешни жени менаџери, кој што е прогласен за најоригинален и најстар приватен проект за афирмација на жените во бизнисот во регионот. Така да на тоа се однесуваше таа награда и еве ние си продолжуваме по 23-ти пат да прогласуваме најуспешни жени менаџери во нашата земја, нели понекогаш ја вклучуваме и диаспората кога имаме представничка. Така, ќе зборуваме за тоа што всушност значат овие признанија најуспешни жени менаџери во 2018 година во Македонија. Генерално само сакам заклучок во Македонија имаме доста имиња, доста жени со кои што треба да се гледаме, така? Така е, затоа што овие избори секогаш се однесуваат на нови и нови личности. Значи, вкупно се вклучени 240 жени менаджери, бидејќи на јубилејната манифестација избравме 20. Така да, еве, со овој избор се 240 успешни бизнис приказни, многу млади, жени имаме веќе во последнава декада, така да навистина можеме да се гордееме не само во Македонија, туку и регионално. Македонија добро, Република Северна Македонија добро котира во регионот по тоа како се жените вклучени во бизнисот, во предприемништвото, во лидерството. А споменавте и самата, веќе е традиционална оваа манифестација, но пред да продолжиме со деталите околу се она што ќе се случува и што се ќе биде офатено, ме интересира примарната идеја. Од каде потекна за само жената како само по себе и незината успешност, одлучивте дека треба да постои вакво нешто за да се вреднува и награди на еден. Идејата е стара, значи од пред 23 години и јас работев во делот на маркетингот, имав можност да се запознам со многу успешни менаџери, добивав од нив интересни приказни колку е тешко бидејќи тоа беше еден период на транзиција на преминот социјалистичко кон капиталистичко управување и во однос на бизнисот, така да не беше воопшто лесно тогаш да се охрабрите и да влезете во приватниот сектор воопшто од било маж или жена, а особено жена, а и јас самата, нели, влегов во едни приватни води. Требаше да се стекне доверба кај машкиот свет на кој што тогаш му се препишуваше, нели, бизнисот, дека можеме и ние рамноправно да се носиме со сите бизнис предизвици, да постигнуваме убави резултати и мислам дека е тоа сега надминато, разбиен е митот за тоа дали жената знае и може, да, после две децени можеме и тоа како да потврдиме дека жената знае и може и дека нашите бизнес приказни добиваат европски лик.
Така, и самото тоа е потврдено со тоа што сте успеале да се одржите толку долги години. Ајде сега малку за ова утрешна манифестација. Чинам дека 10, ќе бидат избрани 10 најуспешни жени, но исто така е она интересно дека оваа година почесно ќе се додели и признание на жена која што е на висока позиција во армискиот состав, односно прва жена полковник во арма. Да, тоа е господи Ирина Минева, полковник, командант на Воено-медицинскиот центар на арма. Ете, тоа е вака, бидејќи имавме поддршка оваа година на вистина од нашата вице-премиерка и министер за одбрана господја Радмила Шекеринска, и таму го одржуваме нели целиот настан во дом на арма. Сметавме дека мораме да дадеме почит и признание на жените во армијата, тие се на вистина пример не само за нив, туку и за сите нас. Иако нели ние секогаш избираме од приватниот сектор, од успешни компании, од различни области и дејности, но еве сега почесно доделивме една титула на жена од армискиот состав. Да, госпоја Трипуновска, како се прави изборот, односно има ли некои нели посебни критериуми? Еве јас некои веќе наведов, значи се работи за успешни приватни компании сите овие години кои што нели доаѓаат од различни области и дејности од целата држава, кога сме во можност ја вклучуваме и нашата диаспора, сме имале 8 пати до сега, значи била вклучена Шведска, Канада, наши успешни луѓе, нашето блиско соседство, Србија, Хрватска. Секогаш кога ќе оствариме контакти, кога ќе успееме да ги донесеме, значи влегуваат во тој избор. Тоа се различни области и дејности, значи во еден избор немаме повторување на дејности и најчесто се препорачани од нивните деловни колеги и партнери, и секако почитувана е личната согласност на менеджерките да бидат дел од овој избор. Госпоѓа Трипуновска, во време кога се уште се бориме условно кажано за правата на жената за да ги ужива нели истите права кои што ги има мажот, како се трасира патот до еден таков успех во време кога жената се уште се соочува со прашање кога ќе дојде некаде на работа, чудни прашања кои што не би требало да бидат дел од интервјуата за работа, дали сте мажена, дали не сте, дали планирате да имате деца и такви слични ситуации. И од тука, како се трасира патот пак да се стане една успешна жена? Патот се трасира со многу труд, со многу напор. Вие на терен, со што се соочувате? Значи, со успешни бизнис приказни, меѓутоа со многу напор, со многу труд, со многу истрајност, секогаш да се надминат препреките, многу е важна поддршката, особено од семејството, од најблиските. Јас можам да кажам дека жените во нашата држава се во 90% и сопруги и мајки, значи е потребна таа поддршка од најтесното, па и од поширокото семејство, особено во делот на мајчинството, мора да се помогне околу чувањето на децата, но тоа е гордост, тој покрај се овие жени успеваат да се организираат и да постигнат високи резултати. И значи тоа мора да се вреднува. Јас и од мојата лична и од моето лично искуство знам дека на вистина е многу макотрпен патот, со оглед дека нашето општество нели долги години е во транзиција, економијата тешко се бори, нели имаме многу предизвици, така да се постигнат успеси и да се обстојува долги години е потребна голема упорност, многу знаење, постојана надградба, и мислам дека сосема со право обстојува оваа манифестација. Јас ќе кажам дека женското менеджерство напредува, но сепак е тоа еден спор процес и тоа не е само согледување мое за овие простори, тоа е општо и регионално и навистина би можеле малку побрзо да се движиме во таа насока. Кога споменавте регионално, каде има најмногу менеджерки на овие бивши ексју простори? Па мислам дека во Хрватска и во Србија и во Македонија има најмногу менеджерки и тоа вака статистиката и сознанијата што еве ги имав и од тоа регионално дружење ми го покажуваат. Ајде малку да поразговараме и за оној фактички му доаѓа втор дел од оваа манифестација инкорпорирана, односно тематскиот ден, кој што пак на 30 март исто така ќе се одржи. Наречен е Дама да, здравјето и убавината во функција на современата жена, исто така ќе има и хуманитарен
да. Карактер. Дали би можела да ги представам жените менаджери пред да се обратиме? Слободно. Да, без спомнување на... Да, би сакала да ги проучитам по азбучен ред на нивните презимиња, како што ќе бидат и прогласувани, нели, само ќе ги кажам, нивните имиња на вистина заслужуваат. Повилат. Даниела Адемовска, собственик и генерален менеджер, која доаѓа од хотелскиот бизнис. Наташа Ангеловска, генерален менеджер од услужните дејности. Маја Ацеска, продукцијски извршен менеджер од текстилната индустрија. Ивана Георгиевска Матевска, оперативен директор од IT индустријата. Марија Секуловска Митревска, генерален менеджер од прехранбената индустрија. Доктор Даниела Карадаков од област на едукациите. Јасна Жиевска Петрушевска, административен извршен директор од областта на рударството од Прилеп. Викторија Рафаеловска, генерален менеджер од областта на консалтингот од Гостивар. Нина Шерифовска, извршен директор во делот на недвижнини и хотелиерство од Скопје. И Ирена Минева, полковник, командант на Воено-медицинскиот центар. Што се однесува до тематскиот ден Дама Да, ќе кажам дека е тоа само едно продолжение на се она што ние го правиме за жените и е инспирирано од успешните жени менаджери, од таа постојана трка помеѓу деловните и приватните обврски да стигнеме, нели, постојано со некои притисоци. Често пати жените забораваат на своето здравје, нега и убавина. Но тоа не е одлика само на жените менаджери, тоа е одлика на секоја современа жена и заради тоа јас одлучив да пред 5 години направам еден ваков настан кој што ќе има возможи на жените барем во еден ден да се дружат, да се едуцираат, информираат. Еве оваа година воведовме работилници и притоа еве да бидеме и хумани. И минатата година на овој настан имаше хуманитарен карактер, имавме хуманитарна аукција на слики и доделивме средства во здравствен дом во Прилеп. Оваа година пак одиме под слоганот Дама да донира, што значи секоја влезница од овој тематски ден, која што е со символична цена од 100 денари, ќе оди во донација за специјалниот завод во Демиркапија, што пак е поддржано од Министерството за труд и социјална политика и министерката Мила Царовска. Верувам, ќе собереме некоја добра сума на средства и ќе помогнеме на овој завод кој што е навистина во лоша состојба. Така да, еве, обмисливме програма со која ќе ги привлечеме жените од различни генерации да најдат некоја тема. Јас би прочитала некој од овие теми. Да, значи, се работи за теми од медицина, фармација, дерматологија, козметологија, личен развој, бизнис психологија, мода. Еве, да споменам некој од предавачите и од темите. Значи, доктор Горица Дачевска би зборувала на темата безболно и ефикасно отстранување на вирусни брадавици од областта на дерматологија. Доктор Тања Гуржанова, специјалист акушер гинеколог и ВФ специјалист, би зборувала за една многу современа тема замрзнување на јајце клетка. Во делот на билкарството, за значењето на билките за нашето, нели, добро здравје, добар изглед, би зборувала магистер Маја Стефкова. Една тема од областта на козметологијата зборува за еден многу познат француски бренд, за куративната примена на овој бренд и протоколите како тоа се користи, колку е важна органската козметика. Потоа имаме едно многу значајно предавање актуелно во овој период за родителство. Изборува господинот Бенджамин Перкс, представник на УНИЦЕФ и вршител на должноста постојан координатор на Обединетите нации во Република Северна Македонија. Тој ќе зборува на темата природата на адолесцентите, како функционира мозокот на тинејџерска возраст. Исто така, значи, ќе имаме една дебата која што се однесува на современиот животен стил кај жените, во која што учествуваат Ена Норнилд, Марина Анчевска и Кармен Михајловска. Доаѓаат од областта на бизнес психологија, од областта на здрава исхрана и од областта на козметиката. Сите имаат животно искуство и надвор од нашата земја и ќе направиме една споредбена дебата, можност да се вклучат сите присутни, нели, да еве ги дознаеме тие компаративни разлики, предности или слабости што треба да се менуваат. Имаме и уште една дебата, трансформација на жената преку мода, во која што учествува Марија Димишкова, куратор од Музејот на Македонија, и Никола Булески Буле, нашиот многу познат дизајнер со интернационално искуство. Дебата, значи, што значи современиот имидж на жената преку мода. Имаме и работилници кои што ќе течат паралелно. Тука се во делот на кариера и кариерни можности, тип на личност и кариера, зборува магистар Горас
Смилевски, во делот Работилница за среќа Марина Анчевска и Бојана Стаменковиќ, во делот Животна алхемија од предизвик до внатрешна слобода или на ведран. Имаме и голем број штандови на кои што ќе може да добијат бројни информации во делот на козметологија, фармација, накид. Значи ги, да. И на крајот имаме една интернет наградна игра. На лице место ќе излекуваме прекрасни награди, ги поканувам сите жени да најдат некоја од овие теми за интересни, да го посетат овој настан и на таков начин ќе бидат не само едуцирани, не само ќе се дружат, туку ќе бидат и хумани, ќе допринесат кон хуманитарната акција. Ова е се од отворен тип? Се од отворен тип. Да, овој настан во сабота, значи од отворен тип, реков влезницата е со символична цена. А исто така ме интересира. Рековме, нели, долги години е веќе познато дека се одржува оваа манифестација. Како фидбек е, какви се вашите искуства? Од без разлика на дали станува збор за наградените најуспешни жени во одредената година, меѓутоа вклучувајќи ги сите овие работилници, едукативни, размена на совети, можност за комуникација и подобро запознавање на жените, и добивате ли некаков фидбек од нив, односно дека се извлијало нешто позитивно, научиле нешто, им се сменил одреден став или визија, може би, ако станува збор за еден ден манифестација или вклучително и тематски од два дена, да речеме. Меѓутоа, предпоставувам дека позитивен импакт има кај секоја онаа жена што партиципира овде. Јас ќе кажам едно, само континуираната работа на одредени проекти дава вистински промени во општеството. Жените по природа се скептични, тешко веруваат во нови проекти. Јас можам да потврдам дека ова се оригинални проекти на агенција Марили, треба многу години за да се стекне вистинската доверба за манифестацијата, да добиеме вистинска поддршка од медиумите и од највисоките институции во државата. Денеска сите су задоволни и со радост доаѓаат нова манифестација, што се однесува до тематскиот ден. Значи, исто така, постепено од година во година добиваме на квалитет, добиваме на посетеност. Верувам дека жените кои што се скептични, нели во тоа дали ќе биде добро, дали не, но се и перфекционисти. Многу бараат од секој настан, значи да добијат фидбек, веруваат и во овој проект, бидејќи ние се трудиме на вистина да имаме изворедни теми, применливи, имаат можност да се сретнат со медицинските стручњаци и после нивното предавање да постават некои прашања што им се интересни, да им се обратат. И доказ за тоа е само дека некои личности кои што предавале кај нас повторно предаваат, значи самите предавачи се задоволни од фидбекот, тоа е најголем доказ дека овој тематски ден и текако има влијание врз нивното здравје, врз современиот животен стил, нели за кој што мора да бидеме свесни, но мора и да го применуваме. Така би се согласила во овој дел, дека и тоа како и се потребни вакви манифестации, особено на денешната жена, каде што, како што кажавте, и самата цело време е во трка со времето и при тоа никогаш заборава и на себе си. Госпоѓа Трипуновска, еден генерален заклучок, е, вие сте од светот на бизнисот, знаете таму како се одвиваат работите, споделувате искуства, но ако ве прашаме на генерален заклучок за учеството на жената во Македонија, во институциите, таму каде што се носат одлуки, во бизнис секторот, во спортот, трендот на нивно учество, мене ми се чини дека расте. Вие што ви рекле? Секако расте, кажав, женското менеджерство напредува, меѓутоа дури и во најразвиените европски... Ама генерално секаде каде да, што... Да, напредува, меѓутоа и во најразвиените европски земји имате законски квоти за учество на жената на лидерски одлучувачки позиции. Тоа е тренд и во нашето општество, а така уште полесно, нели, ќе им овозможиме на жените да го развиваат и предприемачкиот и лидерскиот дух и нормално да ги прикажуваат своите менеджерски вештини, бидејќи младите жени не само што се едуцирани, туку уште повеќе се едуцираат, едно скалило повеќе и уште повеќе, и сакаат да бидат многу стручни, но истовремено да бидат и вклучени во реалниот сектор, односно во она што еве ние го имаме како избор, приватниот сектор, приватните компании, каде што се забележува вистинскиот фидбек од нивното знаење, од нивните можности, од нивното менаџирање. Тоа е тоа.
Се она што го бараат младите сега, ете и на таков начин да го може би малку запреме тој процес на иселување, да дадеме еден пример дека може и на ова тло да се развиваат успешни бизнис приказни. Така, ние ви посакуваме исто така успешна утре манифестација, сега кога тој тематскиот дел на 30 март. Ви благодариме. Може би нешто за крај, ако евентуално треба да споделите информација, а не ве прашавме, иако мислам дека уфативме. Да, мислам, само треба да се прави разлика, дека се работи за два настана, значи едниот е утре на 28 март, во Дом на Арама, другиот е на 30 март, повторно во Дом на Арама, едната е вечерна манифестација, другата е дневен настан со од отворен тип. Само тоа е, бидејќи, нели, да не се направи некоја забуна кај некој кој што воопшто нели не слушнал или не дошол на овие проекти, да не направиме забуна. Еве од мене наклон за сите имиња кои што ги споменавте на успешни жени кои што ќе им дадат едно признание за утре. Јана, јас моите прашања завршуваат овде. Да, со оглед на тоа што толку ни дозволува и времето, госпоѓа Трипуновска, ви благодариме. Секако што ви благодарам и вам, вие одбележавте една година јубилеј, честитки, да, и ви посакувам уште долги години успешни работи и убави емисии и да имате одличен фидбек од вашите гледачи. Да, ви благодариме на убавите зборови и секако се гледаме повторно во отвореното студио со повторно успешни приказни. Се надам. Благодарам. Така, а ние Чаловски? Јас и Јана, да, овде веќе се одјавуваме. Следува сега забавниот дел од студиото, а како што рековме, денеска ќе продолжат колегите Ацо Кабранов и Боре Јовановски. Се гледате со мене и со Јана во петок. Дојдувај.